издание на емисијата интервју на К3 телевизија и овој пат наш нов соговорник, соговорник кој што ќе ве заинтригира и кој што со својото портфолио секако заслужува да биде дел од нашата програма и дел и гостем во вашите домови истовремено. Наш вечерашен соговорник е Валентина Илиевска, млад ликовен уметник од Куманово, ликовен уметник, но и консерватор и реставратор на дзинно сликарство. Валентина, добро дојде во нашата емисија. Благодариме што се одзва на нашата покана. Први благодарност до вас што ми ја примевте мојава покана и дојдовте тука и пред се ми е многу големо задоволство и чест што ќе бидам нели дел од оваа емисија, што едноставно ќе ни се даде на нас предност, на нас нели младиве уметници, за да дојдеме до некој да посветиме едно внимание или и да обрнеме внимание на публикава. Не ти е само тебе драго што сме ние тука, бидејќи сосема пријатно е во твоето ателие кое што има свој вид на топлина, но и разноликост и шаренило, онолку колку што и ти твориш, а твориш многу. Што се твориш? Еве, кажавме, ти си дипломиран графичар. Точно, да. Млад уметник, ликовен уметник, но и конзерватор и реставратор. Точно. Што се може Валентина да создаде? Ви благодарам што многу, нели ја почувствувавте таа позитивна енергија и топлина во моето ателие. Ателие во најмалку го спрем најверојатно 6 години поред, после моево дипломирање, бидејќи некако сме уште во неизвестност ние младиве, дали ќе продолжиме со нашава професија или не, уште постои таа неизвестност, но за среќа едноставно се избори за професијава и го уредив како што може да се види. Тука во ателиево се забележуваат, значи, самите почетоци што се задржани моиве цртежи од средношколски веденови, студииве што се изработени на факултетот за ликовни уметности во Скопје и понатамошниве дела, како почна да ја града моева кариера како ликовен уметник, почнувајќи, значи, од самите графики, бидејќи по вокација сум ликовен графичар со конзервација и реставрација. После, значи, факултетот завршив и мастер студии за конзервација и реставрација на дзидно сликарство, така да од се по нешто може да се забележи во ова ателие. Така да има и нешто дел од слики што биле дел на некои изложби, бидејќи сум член на Друштво на ликовни уметници на Македонија, на ДЛУМ. Иако сум млада, како да се стекнува ваквиот статус, бидејќи за личност како што си ти, исклучително млада, мора да споменам, со добар бекграунд за себе, а си веќе член на Друштвото на ликовни уметници на Македонија. Како се избори за тој статус? Вака, за статусот, не да кажам дека е многу лесно, но ние ме можност, значи, при факултетот, со самото, значи, дипломирање, да имаме една афирмација како прва самостојна изложба. Тоа ни го возможува Младински културен центар во Скопје, или МКЦ, како што е познато, нели? И таму, значи, да имаме како една одскочна даска за изложбиве и за понатамошниве, да, точно. Инаку, значи, ние како, нели, анонимни се уште, не можеме, нели, да се промовираме во други институции. Затоа првино таму почнуваме, па редоследно тие се нижа, доколку сме, нели, активни и вложуваме во својата професија. Со самото, значи, дипломирање, тие, значи, имат евиденција, значи, запознаени се, значи, тоа се, нели, колеги што завршиле после на, мислам, пред нас, генерации, кај што ќе ни известат, ќе не посочат каде да се обратиме, да доставиме, значи, CV, биографија, значи, неколку дела на увид или на CD или на USB, за да може, нели, да го видат, да имате еден увид од нашиве дела и дали сме ние уствари некој начин компетентни за тоа друштво. Тоа, значи, јас дипломира 2010 година, а член сум од 2011 година, така да успешно се одвиваат овие изложби, групни што ги имаме, имаме и самостални. Ти имаш за себе веќе 4 самостојни изложби, да споменаме. Да, 4, точно. Која беше првата тогаш? Првата може да се каже дека беше дур студирав на факултетот за ликовни уметности,
дојде еден, значи, еден организатор, представник на Удружението во Србија, поточно во Земун. Удружението се нарекува Широка Стаза. Дојде на Академијава, има тој, значи, контакти со нашиве постари колеги, тогаш дојде со една изложба, со една промотивна изложба и да не посети нас помладиве, нели, ликовни уметници, така да речам. Ги видим моиве дела, ми предложи, ако би сакала, значи, некои минијатури да изложам, бидејќи би било, значи, на голем трошок, нели, како студент се уште, за да изложам поголеми дела. И ми предложи неколку мали минијатури да изложам во Србија и да се промовирам со една изложба. Така да испратив едно 20 на минијатури. Тогаш беше... Која техника беа работени? Беа тоа графики? Тие беа мали графики, да, точно во акватинта, баш добро ме подсетивте. Линорес, мислам дека имаш и акватинта, да, длабок и висок печат. И таму беа поставени во музичко во училиште Коста Михајловиќ и беше патронениот празник. И дур се одржуваше, нели, таа чест, нели, на патронот, во позадина беше поставена мојава изложба. Така да тие со одобрение ми рекоа дека едноставно тоа е првата моја самостојна изложба и ако треба, нели, дека тоа може да се потпише, бидејќи е малку вон тие граници, бидејќи априори ние прво да треба да завршиме факултет за ликовни уметности, па после, значи, да имаме наша прва самостојна изложба. Беше ли тоа некаква одскочна даска за истинска да, затрага? Искрено, да, беше. Стимулација е пред да дипломираш, точно, да имаш да, своје да. Представување и тоа надвор од границите на држава. Многу јасно, да. Ми беше стварно многу чест и задоволство. Се појави малку една конкуренција, морам да признам точно, но успесите, значи, почно на некој начин и од тогаш да раснат. Меѓувремено имав и добивано и награди за освоени конкурси, значи, што беа објавени дури од средниве денови, мислам средниве уметнички и да средношколски денови кога беа во Лазар Личеновски во Скопје и тогаш продолжи дури на факултетот. После, значи, како изложбата беше промовирана во Србија, добив и покана од нашава уметничка галерија во Куманово да изложувам со кумановските ликовни уметници, што беше по повод, нели, на ослободувањето на град Куманово. И тогаш знам дека 2009-та изложував, значи тогаш бев крај на трета или четврта година, така. И се представи со моево дело, тоа беше графика исто така и едноставно тогаш ми рекоа да, вика, во чест, нели, бидејќи си имала во Србија, нели, да не те запоставиме како, нели, наш жител. Бев промовирана и со постариве колеги посебно во горда, галерија. Па на некој начин може би и твоето семејство. Да, веки... да, точно. На некој начин бев и малку срамежлива за тоа што, нели, како ќе ме прифати сега, нели, околинава, на пример, дека ја како млада уште не дипломирана, нели, која ќе биде оценкава при дипломирање, години што како. Одразна, ништо, точно, точно, пак, точно, да. Не да, никаков али... репрезент. Бидејќи точно, да. Твоите дела говореле сигурно погласно од сето тоа. Па да, и уште говорат. Колку јас сум гласна, ти се мислам дека се погласни уште од мене. И така да тоа така продолжи, продолжуваат тие исто групни изложби да се множа, самостојните изложби продолжуваат уште, мислам, не запирам тука, нели, со неколку, да, 2-3, така. Точно, да. После наредната беше во 2014 година во Куманово при Националната установа Трајко Прокопиев. Тука почнавме со нашава маршрута низ Македонија, дојдовме до Паланка, до Кратово, Кочани, Битола, Прилеп, мислам дека таа... Тоа се твоите графики? Да, да, со графики бев представена на изложбава. Тоа е твоот дипломскиот труд спомена или грешам? Дипломскиот труд беше тогаш на првата самостојна изложба во МКЦ. Беше наслоено со еден латински назив као Humanitas Dignitas, као за човековите вредности. Да, намерно е ставено као латински израз, бидејќи, нели, латинскиот е јазик кој веќе мртов, не се, веќе користи, не се изговара, па така сметав и дека и вредностите веќе се мртви за нас, што ние воопшто ни ги ни користиме, ниту ги разменуваме на некој начин. И така да таму остана таа изложба во Скопје, па ја прошетав, ако добро се сеќам, во Куманово и во Кавадарци. Следнава беше, нели, оваа за вредностите.
И сега бев... Продолжи со графиките, сите изложбите се графики? Првите, да, првите беа да, исто графики во висок и во длабок печат. Третата беше исто така графики, само висок печат во дрворез и во линорез. Додека сега четвртата е во колаж, техника колаж. 24 дела, скоро, мислам, таа бројка тука цело време ми варира, 24 или 30 на така. Значи, стандарно оној број што е соодветен, нели, за една изложба. За колко време се создава еден таков опус, за да дојдеш до бројка која што би исполнила квота за самостална изложба? Колко време ти треба, колку енергија вложуваш во сето тоа? Релативно искрено да ви кажам, бидејќи тоа може, значи, едно дело да се создава за еден ден или цела ноќ, значи, да не се спие, значи, да се твори, да се создава. Може би да се... ние, уметниците, поправда да ви кажам дека имаме едно творечко мислење и создавање. Цело време мислиме на делото, постојано сме присутни. Мислам, присутно е тоа во наше во творештво, во она представителна една слика, како тоа треба да изгледа всушност, но не ги запоставуваме во секој случај, нели, секој дневните работи. Иначе нешто работиме, со секој дневни работи, излегуваме, се движиме, но постојано ни е тука таа, значи, она слика, како треба всушност делово да изгледа. Изложба може да се спрема и цела година, може за краткотрајно, зависно од оно колку пак ќе кажам тоа оно како клише, да, или имагинација, или инспирација, така, муза, како и да ја наречеме. Значи, сепак мора да има она нешто за да биде една потикнувачки момент, за да нас не крене, за да, нели, појдеме од една мртва точка, за да почнеме да креираме. Ние постојано сме со тоа, со една движечка сила на творештво, на создавањето, меѓутоа постои тој момент кога ќе створиме, да, изблик, или ќе поставиме на комуникација со самото платно или со самата хартија, со самото клише, зависно, нели, кој како има, нели, сензибилитет. Дали за вајарство, дали за графика, дали за сликарство. Значи, тие се релативни работи, не зависиме ни од времето. Веќе периодов ја подготвуваш, може би, твојата по-специфична изложба, подготвуваш графики, рече, минијатури, точно, значи, тоа е во припрема се, се надевам, значи, ние први конкурираме, ги имаме делава, половично нешто припремени или целосно, зависно, затоа што не се оставам до крај, нели, скроз исполнети дела, па ајде да се аплицира нешто, бидејќи до самиот финиш, може нешто плюс да се надополни или да се одземе, тоа не може да биде, нели, она концизно, значи, и јас изложувам, да, точно со 50 дела, ама тие 50 дела може да бидат и меѓувремено, дур самата изложба не се отвори. Така, како се финансирате вие како уметници? Имате ли дослуг и од Друштвото на ликовни уметници? Може ли во Македонија еден уметник да биде, да речам, финансиски стабилен? Искрено ќе ви кажам, тоа многу зависи од поединечност на личностите, бидејќи самиот човек пред се треба си ги знае, значи, своите собствени граници и своите собствени можности. Колку може, значи, да допридонесе и колку може, значи, да бара оноа фидбекот, да го причека на некој начин. За скромни услови, па ќе кажам, значи, може и тоа да биде релативно, нели, какви се тие скромни, нели, услови, но во нашава земја, значи, тоа и те како може, значи, да се обстане и да се вложи, да се финансира. Бидејќи сите ние априори очекуваме, нели, што ќе имаме, нели, после тоа факултетот, или што ќе имаме исход, нали, ќе имаме нешто, значи, што цело време вложуваме и сме жртви, нели, за својата професија, и дали нешто ќе ни се врати. При Министерството за култура и уметност, значи, ние имаме тие промотивни проекти каде што ние аплицираме. Имаме исто така и проекти до самото Друштво на ликовни уметници на Македонија, каде што се стварно широки можности и што може да се конкурира и можеме да бидеме на некој начин и афирмирани. Тука многу запознаваме уметници, си ги запознаваме своите колеги, си го пратиме тековниот настан на културата и уметноста, така да тоа е
многу добра една можност. Секако дека имаме контакт и со надворешниве земји, значи не е само Деце тука во Македонија. Сте, точно, да. Исклучително активни, особено ти, ако ја погледнеме само годинава која веќе е при крај, 2016-та ликовни колонии низ Македонија, широ Македонија, еве и Карпино и гостувате на одредени колонии, но и Полска и Романија и останати земји. Точно, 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 да. Многу си активна. Дали тие контакти возвратни доаѓаат и во Македонија и колку ти значи еве тоа што твојот опус веќе е познат и за сите овие твои колеги? Мислам дека и претходно ме имат прашано, значи вашиве колеги, многу значи за нас оно само потврдата или само довербава како на кај нас ликовниве уметници бидејќи сликарството, ајде сликарство и уметноста многу на пример и зависи од самата состојба што ја имаме и самата состојба и во државава, значи во секаде, значи ние ги пратиме секојдневниве случувања, тоа е одраз, уметноста е одраз. Меѓутоа како да ви речам, тие се многу добри ликовни колони каде што си ги ние запознаваме колегиве. Тие си имат едно сиже каде што сме поврзани со размена на контакти од една држава во друга држава, значи може да се отиде тоа слободно, доколку сме нели отворени за соработка, за комуникација, за творештво, секако може значи да се воспостави таа комуникација. Сакав да напоменам дека друштвово Длум во скорешен период оствари комуникација со државиве од бившава СФРЈ, со значи со Република Србија, со Босна, најверојатно и со Република и Словенија и Хрватска, со нивниве друштва, па се надеваме дека еден ден значи ќе успееме значи таа меѓусебна комуникација некако да не изведе на, и надвор од нашиве нели рамки на државава, бидејќи во ред е тоа на пример ние што се дружиме и што имаме цело време имаме изложби. Но многу значи, например, ако се промовираме и надвор своите држави, кои ќе не запознат. На Фейсбукот е многу добра социјална мрежа за таа цел, но не е едноставно доволна на некој начин. Затоа мораме нели да воспоставиме контакт. Мора мрежа по високо ниво, така точно, и... Точно, точно. Во Трансилванија, во Полска, остварив контакти со тоа што со еден колега, кој бев на ликовнава колонија Осоговски во Паланка, таму го запознав колегава од Романија, му се допадна моево творештво, моево сликарство, па ме покани кај него на колонија. Од таму си ги запознав колегиве од Полска, па тие ме поканија кај нив на колонија. И така да, сепак, пак е тоа релативно кај вкусот, на нели онаа допадливост. Да, колку и да сме, нели, например, и квалитетни или нели помалку успешни или повеќе успешни, сепак зависи нели до прашање на вкусот. Како ќе се допадне точно, точно, и културата точно, не да. Познаваат граници. Ете, а така, вие сте истински пример за тоа. Ви благодарам многу. Валентина спомена вашите секојдневни активности, не ги запоставувате со сите ваши овие активности кои што се од уметничкиот дел, предпоставувам секој твој ден е исполнет со премногу уметност од различни сфери, бидејќи споменавме си конзерватор и реставратор. Но како изгледа еден твој ден? На што најмногу се фокусираш и кои се твоите секојдневни ангажмани еве од утро до мрак? Па искрено секојдневниве работи, значи што ги напоменав, ги вклучуваат непрекосновено оние уметничкиве работи и творештвово. Денот како ми почнува кој ќе се разбудам рано наутро, се припремам онака за во црква, бидејќи таму работам се уште на конзервација и реставрација на живописот, бидејќи тој ми беше оставен од како незавршена работа од магистерскиот труд и некако се уште се провлекуван из овие години, бидејќи ние некако зависиме највеќе од временскиве услови. Ако самата ликовна уметност не зависи, значи временски и просторно, реставрацијава малку зависи. Значи, ние малку се ориентираме на топлинава,
ја регулираме дали ќе биде соодветна за да се извршат тие конзерваторски и реставраторски процеси. После, значи, оно, како завршува, бидејќи јас таму се адаптирам на нивниве услови, бидејќи тие си имат и литургии и служби, каде што им е утринска и вечерна. Тој простор помеѓу тие, значи, служби и литургии, јас го користам за конзервација и реставрација. После тоа, значи, доколку има можност и време, останувам уште да работам. Не сакам во никој случај да им сметам и да ги прекинувам, како бидејќи тие имат почитување спрема мене, јас исто така спрема нив. После со самото, значи, затварање во црква си доаѓам, значи, дома, доколку, значи, не има подготвено ручек или вечера, значи, тоа не е воопшто срамно да го кажам, значи, можам да ги покажам, нели, тие кулинарски мои можности и способности во кујнава. И евентуално, значи, со друштво, ако не посетам внимание или време, така да ќе се спуштам во ателиево тука, каде што ќе продолжам, значи, со творештво, или со тековниве изложби, или со, значи, она, нели, оној проектот за самостојната изложба, или доколку, например, некој ако сака некој дел од мојава уметност или нешто, некој ангажман на дел од уметност, ако нешто посака нешто да му се наслика, да се изработи, на некој начин тоа не е на наш, нели, заработувачка за и дел од уметност, на некој начин. Спомена дека имаш и одредени ангажмани по односта на практицирање на уметноста заедно со помладите од градот. Ти исполнува ли тоа паралелно со се ова што го правиш, создаваш и твориш? Да го пренесеш се тоа на знаење кое што досега си го стекнала и целото твое искуство за помладите? Уметноста е, морам да признам дека е некој начин широко градна. Та нели не е засебна за нас или на некој начин нема тие себични моменти каде што, нели, ние ќе се ја присвоеме за своји, ќе се ја држиме затворени под клуч во ателието. Туку едноставно таа мора, значи, постојано, значи, да има некој непрекинат некој развој на случување и на обновување. Така да творешо до сега искрено сакам и колку можам, значи, давам се од себе, значи, тоа да биде пренесено, значи, и понатаму на помладиве, уште помлади од мене генерација, значи, не можам да речам дека скрос монодона помлада генерација, него доаѓаат постојано, значи, и нов подмладок. Така да не изоставам дека бев и на замена како просветен работник или наставник во основниве училишта, во Браќа Миладиновци, во Окуманово и во Крсте Петков Мистирков. Потоа ги менував, значи, колешки дурбеја на трудничко боледување, бев, значи, замена и во гимназијата Гоце Делчев, во техничкото училиште Наце Будјони, ако не се лажам дека така беше називот, и на земјоделското училиште Киро Бурнас. Таму, значи, предавав ликовно образование, мислам дека така беше според, нели, системот, и естетика. Но убава е, значи, таа професија, но искрено морам да признам дека не се пронајдов некако најдобро, бидејќи некако најдобра можност ми се покажа самата конзервација и реставрација. Бидејќи повеќе сакам некој голем замав, да земам нешто што е поголема проблематика, што ќе ги некако распостела мојве крилја на некој фронт за работа, така да оној професорскиот дел не го запоставувам, имав и неколку приватни часови каде што ги држав за едукација, но тоа некако ми оди секојаш во втор план. Првиот план, нели, за работа, нели, што го напоменав, оној за секојдневието или за создавањето, нели, после творештвото, секако ми е реставрација. Сега за сега сме сконцентрирани на живописот во Црква Свети Никола во Куманово. Тој ангажман го имаш сега во моментот и во фотокиноклубот, каде што ги пренесуваш твоите знаења на помладите од разни, нели, конкретни активности од уметноста. Би те запрашала, уметник си, уметничките души умеат и да се растажат, да се расплачат на одредени песни, можеби моменти и ситуации, но и умеат со широка насмевка, како што ти умееш, да се радуваат на многу мали нешто, специфични на моменти. Што те растажува, што те прави срекна, можеби? Да, благодарение на вас што ме подсетивте, нели, на фотокиноклуб Козјак. Неодамна, значи, пред година-две бев повикана
од нели од организаторите на тоа нели организација на тоа училиште да предавам за ликовните елементи и принципи, односот на ликовната уметност со самата фотографија и фотографијата во самата ликовна уметност. Многу добро се покажа тој проект и ние продолжуваме уште, значи да го одржиме тој дух на фотографијата. Има многу заинтересирани и некако се пронајдов таму, бидејќи таму има многу различни генерации, значи што ќе дојдат, што ќе се заинтересираат од за фотографијата, значи доаѓаат од генерација од типот од 7 до 77 и тука се многу различни, на пример, искуства, различни емоции, интересирања, но сето тоа е значи во интересот на самата фотографија, на самата ликовна уметност, што има некои работи што тие на пример не ги слушале, не ги знаеле за ликовната уметност, а потоа јас ги учам нели за самата фотографија. А што ме растажува исто така, ние на таа тема исто така дискутиравме, што беше многу интересно и заедничко и во ликовната и во фотографијата, значи оноа одликата нели на емоциите што има нели човекот, одредената личност, ја сака тој момент да го некако да го фотографира, да го фата тој момент, тој впечаток да го земат, така да уште од мали нозе некако ме бев научена, значи емоциите да не ги кријам, да ги покажувам. Со самата една моја ме подсетивте нели за еден проект што го имавме при самото друштво од Лум, беше изложбата за екологирање и за еколобирање и таму беше видливо, бидејќи јас излегов нели како еден перформанс, бев облечена во бело, што беше една одлика нели на она на исквареното, на она действеното, на искреноста. Бев излезена со едно срце, што е едно човеково срце, со е поистоветив со моево срце. Изложбата беше наменета за доколку за некого тоа представува отпад, за некого може тоа да биде уметно. Значи, ако некој тоа го негира или го отфрлува во својот живот, некој може тоа значи, да послужи или да го искористи. Така да од самиот тој перформанс мислам многу колеги и публика вас се увери дека едноставно кај мене, значи колку да сум и насмена, нели тоа препознатлива е насмевкава, дека највеќе доминираат и емоции. Признавам дека можам и на да се израдувам и на цртан филм и да заплачам на цртан филм, што еве и сега ми идат некако солзи кога ќе се сетам за некој, значи на тие истории што ги има во цртаните, на филмовите исто така, во некоја книга често. Исто така ми се водилки, например, од Карл Густав Јунг, те често, значи, знам да се пронајдам, бидејќи не знам дали според датумот кога сме родени, ја сум 25 јули, тој е 26 јули, и некако се пронаоѓам со неговиот став, со тоа нели што го презентира Јунг и така да често значи знам да ги знам како да ги сконтролирам нели тие емоции или да ги покажам во соодветно време. Па и признавам дека имам исто така и пасија и спрема самиот театар, што едва искрено чекам да дојдат значи овие октомвриски денови што се наменети за денови на комедија во Куманово. Тогаш, Валентина, се оно што те смее, а веќе е во тек, деновите на комедија нека бидат оно што во текот на секој твој работен ден и секој ден од секојдневните обврски ќе те оттргне малку и ќе те смее, ќе те релаксира и опушта, за да можеш уште повеќе да создаваш, твориш. Само би побарало од тебе, може би, една кратка порака, бидејќи рече дека не се пронаоѓаш во сето она што се вели менторство, може би во научно-наставниот план, кога си во клупа, ама верувам имаш некоја крилатица, воделка, мисла, која што често себе си ја говориш, па им ја пренесуваш и на другите. Што е она што може би така, како животно мото го имаш зацртано и како представа? Ирена, ви благодарам многу за убавите нели желби и честитки што ми ги посакувате. Значи ја исто така двоструко ви посакувам, уште толку вие да се смеете. Без разлика дали постојат значи тие денови на комедија или не, секогаш ние треба значи самостојно иницијативно си ги правиме секој ден да не биде ден на комедија. Моје мото мислам дека ќе бидам човек што ќе се повторува не би сакала. Тоа беше и за мојата последна изложба. Малото девојче во светот со големи очекувања за човекот
и ќе се многу се пронаѓаме до на парола што има кажано Оги со роден францускиот вајар, скулптор, за да се биде уметник преди треба да се биде човек. И искрено се држам за тоа и тоа ми е некако една звезда водилка што секојдневно се обидувам и давам се од себе, значи првенствено да бидам човек, па после па потоа уметник. Почитувани пораката од нашата гостинка Валентина Илиевска, нека биде и ваша водилка, бидејќи секој од нас и би требало да си го направи секој ден комедија, в сушност и секој ден да бидеме срекни, весели, разиграни, полни со позитивна енергија. Она што таа го напомена, дека уметноста не познава граници, но и човек треба да биде пред се човек, па потоа што било во животот, нека биде и ваше мото, тоа е и наше. Благодарам што останавте со нас со емисијата Интервју на К3. Ви посакувам веќе и закажувам следна средба, веќе наредниот вторник во исто време.